Секој избран именуван функционер е должен до Државната комисија за спречување корупција да поднесе анкетен лист за имотната состојба. Пријавувањето е на почетокот на мандатот и откако ќе завршат целта се видат евентуалните настанати промени. Како што рековме во претходниот прилог, кога информиравме за координатори и советници од советничките групи дека наред се и градоначалникот и председателот на Советот, како највисоки функции во Општина Битола. Градоначалникот Конјановски во анкетниот лист, поднесен од како седна во градоначалничката фотелја, има пријавено три локации градежно земјиште, едната во Охри, другите две во Битола. Сите стекнати со наследство. Две се заеднички, а една локација е личен имот. Пријавени се пет локации земјоделско земјишта се наоѓаат во Ресен и Охрид и за сите пишува дека се со наследство. Четири од нив се заеднички имот, а еден е личен имот. Од заеднички имот пријавени се згради во останато стопанство во Охрид, а стекнато со договор за подарок. Од заеднички имоти два дворови во Охрид стекнати со договор за подарок. Пријавени се три куќи, две во Охрид заеднички имот, една наследство, а другата подарок. Куќата во Битола е личен имот, стекната со наследство. Има еден стан во Охрид личен имот, стекнат со договор за градба. Потоа две лозија во Охрид и шума, сите стекнати со наследство, а се заеднички имот. Пријавил моторно возило Тојота Корола, личен имот, стекнат со договор за купопродажба, одличен имот и трансакцијска сметка. На интернет страницата на комисијата не најдовме состојба за времето кога беше советник. Председателката на Советот Габриела Илиевски има поднесено две пријави, едната како советник во минатиот состав во Советот, а другата пријава како председател на Советот. Во едниот анкетен лист е наведен стан во Битола, имот на брачен другар, стекнат со наследство. Потоа моторно возило Шевролет Спарк, личен имот, стекнат со договор за купопродажба. Од личен имот наведени се и хонорар, трансакцијска сметка и кредит. Во другиот анкетен лист, откако стапи на функцијата председател на Советот, наведен е станот во Битола, три моторни возила, од кои едното е имот на брачен другар, а другите две личен имот. Сите три со договор за купопродажба. Од личен имот и денарска штедна книжка со договор за подарок. Потоа два кредити, едниот на брачниот другар, а другиот личен. Од личен имот пријавена една дебитна и една кредитна картичка.